Иако сега ја нема, сепак сточарите имаат огромни загуби заради појавата на болеста јазлеста кожа, но дел од уништеното им е исплатено од страна на владата. Поголем проблем е тоа што јазлестата кожа предизвика намалување на сточниот фонд за дури 80%, а со тоа јавното предпријатие во Облешево претрпе огромни загуби. Голем дел од сточниот фонд знаеме дека се уништи, тоа е одраз на нашите финански средства. Така да со болеста јавното предпријатие претрпи големи огромни штети, па да не речем многу, околу можда 7-8 милијарди евра во загуба сме. Околу тај дел никој не се погрижи да не праша дали, што и како сме ќе се оправдаме со тие средства, како ќе ги надоркадаме. Ние имавме околу 150, 200, 250 грла имавме на еден пазар. Сега 20, 30 до 50 грла са максимум од пазар. Јазлестата кожа не влијаела на продажбата на ситниот добиток, велат сточарите, туку ниските температури кои што предизвикале голема смртност и намалување на стоката. Загуби имаше од мразевите што беа јануар, нали, минус температурите што беа испод нула. Имаше голема смртност кај прасињата и се намалија многу, значи бројчано. Од нормалниот, значи што беше 9 до 10, нели, постотен тоа што е прираст на прасињата, сега се намалија, значи од 10 прасиња скоро 3-4 има изумрено тие од мразевите од стодовите. Раководителот на пазарот Николов додава дека важи апелот до луѓето кои што имаат ситен добиток да отворат фарм регистар, да си ја обележат, регистрираат и вакцинираат стоката, за да истите си бидат легално маркирани и заштитени и оние кои што ќе купат да имат евиденција за заштитен добиток. Ова се апелираше и поодамна, додава Николов, но сточарите тешко го прифаќаа во целост. Николов додаде дека за секое регистрирано ситно животно, државата субвенционира како за крупниот добиток.